Е, сега вака прво ќе видат луѓето се прашуваат дали кој? Ова тело, да, да, прво не меша, така е. А второ, зошто многу луѓе мислат дека твојот изглед не делува здраво? Да имаш толку многу мускули. Па први што и јас порано кога ќе видев некој со мускули, а плюс ако има и тетоважи и одозгоре на тоа ако има избричена глава, веднаш тоа асоцира на хулиган, тепач, насилник, нездрав живот, на во ствари за сето тоа се крие многу подруги нешто. Што се крие за сето тоа? Се крие во 6 часот наутро да станеш рано, да имаш една дисциплина во текот на целиот ден, да пазиш на храната 24 часа, да вежбаш два пати во денот и тоа да го правиш со години и години за да биде здраво, продуктивно и да биде еден начин на живот. А нормално дека луѓето има порано многу погрешна слика општо за бодибилдерите, но сега веќе е сменето, веќе знаеме дека има многу и доктори, и професори и од секоја фела успешни бодибилдери и знаеме денес дека се теретаните преполни и од секаков вид на луѓе, без разлика која професија да е така, мислам дека тоа веќе е многу сменето со оглед на тоа што било некогаш. Добро, сите сакаме да изгледаме убаво. Особено пред лето, иако сега веќе се спремаме за длабока зима, но на што се спремни луѓето за брзи резултати? Некако постојано гледаме реклами, една недела, две недели, оваа диета, таа диета, се купуваат разноразни препарати, стероиди, па не знам, протеини, па не знам, витамини. Имаш големо искуство, кај тебе доаѓаат многу луѓе. На што се спремни младите, особено луѓе, за брзи резултати? Нормално дека секој го сака најбрзиот пат, а тој најбрз пат може да биде само штетен пат и да си наштетиме самите на себе и во подолгорочно, ако гледаме, едноставно да не отргна од тие води и да не може во текот на живота да спортуваме со никој спорт, а не де Боже и полоши последици. Но треба да се направи разлика од додатоци во исхрана и забранети субстанци. Оние што ги спомнавме, протеини, БЦА, глутамин, сето тоа се додатоци во исхраната кои што се здрави, а на пример тие 25 години конзумирам, не само ја, секој професионален спортист мора да внесува додатоци во исхраната. Веќе јас ако треба да внесам 300 грама протеини, треба да изедам негде на околу 2 кг месо. Тоа не е возможно. Затоа ги зиеме тие протеински додатоци, затоа зиеме БЦА, глутамин, сето она што му треба на мускул додека го трошиме. Сепак ако вежбаме 4 часа во текот на денот, нормално дека нашата мускулна маса дека мора да абсорбира одредени аминокиселини, кои што се неминовни за тоа. Но доаѓа точно до злоупотреба, како што кажа, со оние анаболички средства, кои што многу млади ги взимат на своја рака, без да се консултират. Ја не сакам воопшто да разговарам на таа тема и ова ми е прво интервју кога што разговараме на оваа тема. И не сакам да навлегувам, иако е добро да се едуцират младите, да ми се укаже дека е навистина лошо и дека има многу подруги пати, што може подолг патот, но многу е посигурен, поздрав и подолговечен од сето тоа. Но факт е дека во Македонија се продава се и се што. И непроверено и што не знаеме од кај доаѓа, што е најлошо од се. И младите го купуваат. Го конзумират и затоа гледаме летно време, сега веќе на Инстаграм, на Фейсбук, тоа е актуелно, за 2-3 месеци праве некој тело и потоа го снимува. Може да биде сериозно, со сериозни последици. Спремајки се за емисијава, налетав на една студија од Соединетите Американски држави, се повеќе законски казни, дури и затворски за луѓе кои што подведувале вежбачи со средства кои што не се дозволени според законот. Да, па нормално, тоа е злоупотреба, тоа се лекови, тоа е злоупотреба на лекови. И кај нас да се прави исто треба да, и кај нас треба да е казниво со закон и тоа. Но не го регулира? Па не го регулира. Нормално, ја ако му наштам некој млад човек да му дадам или да му укажам дека тоа е добро, а тоа е лошо, ја правам веќе некое кривично дело, што го наведувам на лоши работи тој млад човек. Но вистинското прашање тоа е дали може. Обично викаме хемија за се, она што се зима, може и тука малце погрешен е терминот, бидејќи кажете дека има и допри суплементи, додатоци во исхраната и лоши. Но дали може еден млад човек, само со вежбање, без додатоци на ништо друго, да внесува, да изгледа здраво и добро? Може би некако тебе, бидејќи ти зборуваше дека на професионалните спортисти, тие мораа да земат. Но дали еден млад човек може без било каков додаток, само со вежбање да биде фит? Може и тоа го тврдам. И јас тоа со години и години го работам. Јас повеќе од 25 години сум бодибилдинг и фитнес. И секогаш го гледам оној поздрав пат што и по нормален пат што е. Бидејќи ако не сум го правил тоа, сигурно нема да разговараме сега овде после 25 години. И затоа на сите му укажувам, на сите млади. Нека биде подолгиот пат, но нека биде поздравиот пат. Можно е, само треба да бидеш дисциплиниран, само треба да пазиш на храна, треба да имаш еден начин на живот
кој што е, ако сакаш вистински резултати, треба да се однесуваш како вистински спортист. А вистински спортист бара одрекување од многу работи. Ние ако збориме дека треба да станеме во 6-7 наутро да направиме кардио, ние треба да легнеме во 12 часот, не може да лутаме цела вечер, да скитаме да пиеме алкохол, не може да станеме. Е тоа е професионализам и тоа не дели нас од останатите. И затоа ние сме успешни, затоа сме 25 години. Ја во 12 часот сум легнат, во 6 савајлите обе станат, го направи вече првиот тренинг. Сега сум овде во емисијата, потоа пак имам тренинг. Тоа го правам во изминатите 25 години. А не 2,5 недели и резултати? Не, не, никогаш и на сите му кажувам, ова не е... Не треба ова да го гледаме, како што кажа на почеток на емисијата, за на лето и за на плажа. Ова е наше тело, значи нема кажа, начин на живот. Треба. Нема по нешто добро да инвестираме во собственото тело. Што може да е повредно од моето тело? Нема пари на светот што може да купат. И што е повредно да инвестираме од нас, во нас, самите себе? Ја често пати знам да кажам, нашето тело трпе се до 40-45 година. После 45-50 година, данокот си го земе своето, ти што си го измачувал и тортура што сум правил на своето тело. Затоа треба да го водиме тој здрав животни текот на целите години. Добро, тоа ма знаеш, ако се појавата на Инстаграм, на Фейсбук, можам да приметам. Прво, има премногу теретани во Македонија, фитнес студија, и тој што знае, и тој што не знае. Па не знам, онлайн се даваат некакви обуки. Во Скопје и во Македонија, Скопје не е голем град, и Македонија не е голема земја, меѓутоа, може ли се стави ред на тоа, прво, кој што увезува и што продава на децата, а второ, да се стави ред на тоа, кој се покажува како се вежба, бидејќи тоа е друга тема, ќе зборуваме за тоа, во некој наредна емисија, но и многумина од младите се повредуваат, не знаејќи како да вежба. Вака, може ли ред да се стави? Кога станува збор за додатоци во исхраната, повторно ќе напоменам, додатоци во исхраната, тука спаѓаат протеини, аминоксилини, витамини, минерали, сето она што е додаток во исхраната. Таму има многу строг ред ставено во нашата држава. Значи, ветеринарен институт и другите институции, ако пишува витамин С, дека треба да има 500 милиграма, мора да има 500 милиграма за да може да го внесе во државата. Но нема ставено ред во она што се продава под рака. Доста такви суплементи се внесуваат и од Бугарија, од Косово, од сегаде. Кои што ти си од каде најмногу? Бугарија. Од Бугарија. Бугарија и Косово сега, а на пример Optimum Nutrition, тој е најпродаван протеин. Добро. Да не му правиме сега реклама. Добро, тој е најпродаван. Тој во Америка кошта околу 55 долари. Значи јас бев во Америка, толку кошта во на големо како купуваш. Кај нас го продаваат 45-50 долари. Значи, тоа логика, финансиска, никаква не може да има. И не може тоа да е оригинал. Значи тоа е правено негде во некој подрум. И тоа децата го купуваат и го внесуваат во себе, а не знаат што внесуваат. Затоа треба да си купуваме од лиценцирани продавници кои што секој има сертификат за секој продукт кој што го има внесено. А за она анаболици и она што се злоупотреба на лекови, тука требат институциите, МВР и другите да си преземат мерки и сите оние се знае, Македонија е мала, не е многу голема, и се знаат кои се тие кои што им дават да, на младите и нова. Затоа треба се стави ред. И јас сум најпротив тоа и су прв да помогнам со се што можам за да се стави ред во тоа. Добро, ти помагаш многу со на млади луѓе, преку имаш програма за исхрана, имаш своја теретана, се познаваме лично, на многу мина им помагаш, многу мина бесплатно вежба, на многу мина се трудиш директно да им помогнеш, директно да ги научиш и така натаму, но морам да те прашам, која е најголемата на пазарот во Македонија лудост која што имаш приметено и која што најмногу наштетила, не мора конкретна фирма или било што, меѓутоа да знаеме дека сепак циркулира помеѓу младите под изговор, ова е тоа, земи го, ќе имаш невиден резултат. Ама не, тоа е многу расширено, бидејќи многу лесно достапно. Посебно од Бугарија, од Косово денес се носи многу. А тие се наши соседни држави овде и секој го носи и секој го нуди веќе тоа. Тоа не е нешто. Секој втор. Може не секој втор, но многу го има, многу е застапено овде. Така да не е некоја табу тема тоа меѓу младите. Кој што сака тоа може да го најде слободно денес. Така да вака кога станува збор за анаболиците. Анаболиците се лекови. Но овде доаѓа до злоупотреба на тие лекови. Ако знаеме дека тестостеронот, на пример, тестостеронот е медицински препишан после 45-50 година, бидејќи ќе мажите опаѓа тестостеронот, кај нас веќе немаме таа култура и мислам дека немаме доктори кои што се образовани на таа тема кои што може тоа да го работат со одредени клиенти. Јас кога бев сега во Америка со човек кој што бев околу 55 години, тој ми кажува дека си оде на терапија и секои две недели прима тестостерон, но тој под строг надзор на доктор, значи не го прави тој на своја рака и не зема ништо на своја рака да не знае што зема. Но кај нас ако треба еден тестостерон да се земе на две недели, познавам деца кои што земаат по 4-5 тестостерона неделно, кои што не знаат што земаат. Значи тоа се абнормални дози. И затоа доаѓа до оштетување, затоа доаѓа до пораметување, затоа доаѓа до овие срцеви удари.
Но тука има друг проблем, што кај бодибилдерите е мит дека тие се тие што ги взимат и анаболици. Многу други спортови взимат многу, многу повеќе. Ако знаеме овие што возат велосипеди, таму не е само анаболици. Таму од хормони, пептиди, што уште не се взимат, до менјавање на крвта пред секој надпревар, биќе им прават допинг тестови. Комплет цела крв ја менјат, за да не може да ги фатат на допинг. Да, сека се позитивни. И ретко кој паѓа, ако сакат некој да го фатат. Но кај нив не се гледа, тој кој ќе погледнеш 50-60 килограми, не те асоцира дека взима анаболици, а взима 10 пати повеќе од некој што се вежба, што се мачи, што јаде по 6-7 обороци во текот на денот. И тоа е разлика. Да не зборим амерички фудбал, обичен фудбал. И обичните шахисти взимат анаболици. Не взимат стероиди, но взимат стимуланси за подобра концентрација. Така да и аналгинот и аспиринот се на допинг тест, на допингова што е контрола, паѓаш и на нив. А да не збориме за други останати субстанции. Голема широка тема, доволно да предупредиме, ти си слика и прилика за здрав начин на водење на живот и работење како што треба. Нашите гледачи, родители, деца, млади луѓе треба да отворат очи и да внимаваат што купуваат и што внесуваат, бидејќи од сакање да направат добро за своето тело и здравје, прават обратно.